За правичниот регионален развој во кој сите пари што ги издвојуваат граѓаните ќе се инвестираат во нивните места на живеење. Граѓанско-демократската унија предлага целосна фискална децентрализација. Фискалната децентрализација значи дека дел од локалните буџети во општините ќе бидат формирани на база на платените даноци на граѓаните од соодветните општини. Затоа Граѓанско-демократската унија едниот столб од општинските буџети предлага да биде формиран на база на 50% од персоналниот данок на граѓаните кој што ќе биде платен во соодветните општини. 50% да остане во општинскиот буџет, а 50% да оди во централниот буџет. Не е нормално да живееме во држава во која што цели региони во државата да не плаќаат даноци, а истовремено со тоа да добиваат инвестиции во инфраструктура, во образование, во здравство. Заборавениот исток е најоштетен од овие порочни пракси на буџетната и фискалната политика во државата.